Активноста е дел од кампањата „Македонија со љубов за Алепо“, што заеднички ја спроведуваа Првата детска амбасада Меѓаши и Здружението на граѓани Легис. Од почетокот на март трае месецот на солидарност, односно кампања која што планираме да ја продолжиме се додека успеваме да овозможиме интерес, во кој што собираме финансиски средства пред се, кои понатаму ќе ги пренамениме за бегалците и особено за децата бегалци од Сирија. Ја организираме оваа хуманитарна акција во соработка, значи, Легис и Прва детска амбасада во светот Меѓаши. Се надеваме дека Македонија, како и секогаш, ќе се покаже во своето најубаво, најхумано светло, без оглед на економската состојба во која што е земјата. Партнери на настанот во Гостивар беа Средното економско училиште и Гостиварската гимназија, а на посебен штанд се донираа донации, а беа поделени информативни летоци и уплатници за граѓаните кои изразија желба да донираа средства на жиро сметка. Многу често Средното економско општинско училиште самоиницијативно организира хуманитарни акции, меѓутоа овој пат се придружува кон апелот на Детска прва амбасада Меѓаши и учествува во хуманитарната акција донирање на финансиски средства за децата од Алепо. Во рамките на кампањата за помош за деца бегалци од Сирија досега беа организирани донаторски настани во кои се вклучени училиштата од повеќе градови. Освен собирање на донации од граѓаните и бизнис секторот, проектот е насочен и кон подигнување на свеста на младата популација за хуманост и солидарност.